со најновата измена на уредбата за ОЕС. Ја зголемивме дополнителната подршка за површина со ОЕС од 3000 на 21000 денари по хектар и го исклучивме скалестото намалување за оваа дополнителна подршка. Во наредниот период во наредниот период, 3131 лице од производителите на ОРИС ќе добијат подршка од владата во износ од 8000 денари и дополнителна подршка од 21000 денара за сите, без разлика на вкупната површина на производството. Лека е